Раздвижено централното градско подрачје во Штип. На ден пред 8 март граѓаните купуваат подароци за своите сакани, а продавачите ги нудат најубавите цвеќиња. Циклама, виола, пролетни цвеќиња во изобилство можеа да се забележат на тезгата на штипјанката Македонка. Цвеќињата се насадени во есен, за да бидат готови во пролет и достапни за граѓаните. Има доволно во градината на Кукушеви, која се наоѓа во населбата Баби. Цвеќиња се продаваат денеска и утре. Па имаме циклами, јаглика има, виола, има каланхоја, љубичица висачка, што е пролетно цвеќе, се има. Какви се цените на цвеќињата? Кај нас многу се достапни. Значи, со години е истата цена, нема покачување и е достапно. И 8 март е за цвеќе. Па и мажите на вај ден и утре купуваат сите, без разлика. И постари луѓе, и децата, сите, сите. Сите, фала ми, мислам, нема шо. Има, да, има. И скромно, не се многу скапи и е квалитетно. Има за у двор, за салонски. Што се бара? Која цвеќе најмногу бара? Цикламата највеќе ја барат, да. Некој на сопругата, друг на сестра, пријателка, роднина. Граѓаните на терен во Штип побрзаа да купат цвеќе или соодветен подарок за своите блиски. Согласни дека празникот на жената треба да продолжи да се негува и одбележува на соодветен начин. Купивме цвеќенца на сестра ми. Купи цвеќенце, на колешката и купи еден украс од пластиката. Одбележува се. Нек на бееме на прослава. Купивме, да. Што? Цвеќе, едно, не знам како да го кажам, у кој профил. Важно, купив на госпоџата цвеќе за 8 март. Знае се, цвеќе. Цвеќе, цвеќе. Во меѓувреме, празникот на жената се одбележува и со разни собири, излегувања и дружење.